Нашиот велигденски пазарен апсурд. Она што е скапо е најбарано на пазарните тезги и најпродавано, тврдат денеска пред микрофонот на телевизија Стар пазарџиите. Доматите и крстевиците од 150 и 100 денари за килограм се во прв план. Тој е интерес патлиџани и краставици. Тоа. Ефтини, скапи? Не се ефтини. Не се ефтини. Ама има интерес. Има интерес, да. Повеќе се купува патлиџани, пипер, зелка, тоа се повеќе. А што е ефтино, што е скапо за него? Па сега зависи кој како. Купувачите не се согласуваат. Тврдат, според паричникот, толку е полна и пазарната торба. Според мене, колку ти е чергата, толку си Лично? спрж. Ефтино, скапо? Лично, абе, како да рече човек, секој греши. И да речеш, има и тоа, и тоа. Има се, бе. Само ние се плакаме за џаве, тие некои. Немаме за леб пари, немаме за возано. А полни торби? Абе, полни шлепери, ја тие ги викам што возат. Не, за вас зборам, мислам за купувачите тука. Добро е, се е убаво. Те салатичка, скапа е она, на 30 динара една салатички да дават. Крставичките намалија ги многу сега. Патлиџаните е многу скапо. Сега за нас, за нава, скапо е. Еве по кои цени денеска до 13 часот се продаваа оделни производи. Кромит 40 денари за килограм, компир од 50 до 70 денари за килограм, цвекло 40, марула 20 денари за парче, зелка 30 денари за парче, домати 150 денари за килограм, банани 70, портоколи 50, јаболка 25 и лимони 60 денари за килограм.